Добар ден. Во дневникот на регионалната О2 телевизија ќе гледате. Граѓаните на Република Македонија најдобро знаат да оценат која политичка партија најмногу ќе придонесе за напредок на Република Македонија, смета собраницкиот спикер Трајко Велјановски. Реконструкција на подпорниот зид во основното училиште Живко Чинго. Наредната година ќе се конзервираат фасадите на куќите на Вангел Коджоман и Владо Малески во Струга. Празнични богослужби во Охрид. Здружението Мозочен удар организираше јавен настан, отворен ден за сите прашања. Лајонс клубот Лихнидос со донации за талентираните деца. Викендов почнува зимското сметање на времето. Стрелките на часовникот се поместуваат за еден час наназад. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Граѓаните на Република Македонија најдобро знаат да оценат која политичка партија најмногу ќе придонесе за напредокот на нашата држава, смета собраницкиот спикер Трајко Велјановски. Лајонс клубот Лихнидос со поддршка на младите талентирани деца. Се запали авион на аеродром во Чикаго, околу 20 повредени лица. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната О2 телевизија е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната О2 телевизија. Политичката криза во текот на изминатата година и половина ги оптовари граѓаните на Република Македонија, државата и целото општество. Председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски во Охрид изрази надеж дека по завршувањето на предвремените парламентарни избори ќе се растерети, како што рече, таа чудна и лоша политика која што делуваше на самите граѓани, но и на целокупниот економско-политички амбиент во земјата. Граѓаните на Република Македонија најдобро знаат да оценат која политичка партија најмногу ќе придонесе за напредокот на државата, вели собраницкиот спикер Трајко Велјановски во интервју за регионалната О2 телевизија. Граѓаните на Република Македонија се најдобриот суд. Тие најдобро знаат да оценат и да одлучат на која политичка партија да даат својот глас. Дали на оние кои што се залага за деструкција, за оние кои што цело време им се криви други, а не самите, или за оние што предлагаат мерки, што предлагаат имаат програма, предлагаат подобар економски стандард на граѓаните на Република Македонија, оние што има визија за иднината на Република Македонија. Тоа најдобро знаат да го ценат граѓаните на Република Македонија и во предходните изборни циклуси тоа го ценеле и сега ќе го ценат добро. Собранието на Република Македонија во досегашниот состав работеше и во временскиот период кога учествуваше опозицијата, но и тогаш кога таа бойкотираше да влезе во собраниските клупи. Според Велјановски, секоја политичка опција го бара гласот од граѓаните да биде представена во собранието, а не да ја бойкотира неговата работа. Со неучеството во работата на собранието, тие ги бойкотираат собствените граѓани што ги избрале. Мислам дека таа политика на бойкотирање треба што побргу да се напушти, затоа што не носи позитивна работа и затоа што бойкотира и за Република Македонија. За мене, како председател на Собрание, ми беше задоволство учеството на работата на опозицијата, затоа што во тој временски период со критиките, позитивни или негативни, се придонесе да носење на голем број квалитетни закони кои што придонесува да Република Македонија не само во изминатите две години, но и предходните години овозможи да Република Македонија биде на 10-то место на Doing Business, кој е сепак големо признание. Економскиот просперитет на обичниот граѓанин треба да биде приоритет на секоја влада, смета Велјановски. Иселеноста која што за жал постои во Република Македонија, исто така и постои во Охрид, најдобро може да се реши со намалување на невработеноста, со поголем економски животен стандард. Тоа не треба да биде приоритет на секоја влада, и на ова, и на идната влада, и на другите влади, а не
со кршување на некои прашања кои што во овој момент не се тема, ни треба да бидат тема на кампањата во наредниот период. Според првиот парламентарец Трајко Велјановски, граѓаните за време на економските кризи се обединуваат, но како што рече, актуелната политичка криза ги оттуги и раскара македонците. Како мала држава ние можеме само преку единство, преку сплотеност да ги постигнеме оние периоди кои што се тешки и доаѓаат за време на економски кризи, за време на одредени регионални ситуации што се случуваат и исто така ја погодуваат Македонија, и мислам дека тоа треба да биде основна водилка на политичарите. Со сите дела што сега ги правиме, ние ја пишуваме собствената историја. По 15 до 20 години ќе не оценуваат по тоа што сме го направиле, а не по тоа што сме зборувале, вели председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски. Започна реконструкцијата на подпорниот зид во основното училиште Живко Чинго, а ќе започне и оградување на училишниот двор. Изградбата на подпорниот зид чини 560.000 денари, а изведувач јавното предпријатие Градски гробишта. Со оградувањето на училишниот двор ќе се комплетира целокупниот изглед на училиштето и ќе се реши најголемиот проблем на ова училиште, а тоа е безбедноста на децата. Започна реконструкцијата на подпорниот зид во основното училиште Живко Чинго во Велгоште. Исто така, во секој момент се очекува да започне и оградувањето на училишниот двор, вели директорот на ово училиште Ѓоко Чинговски. Значи, како што гледате, зидот почна да се прави, подпорниот зид во игралиштето, кај спортската сала. Ова го прави Градски гробишта, значи во вредност од 560.000 денари. Денеска беа дојдени од Градски пазар, направија нацрт. Значи, во секој момент очекуваме да се почне со оградување на училишниот двор, оградување на спортската сала. Ова е проблем кој постои децении наназад. Од кога постои училиштето, нашиот училишен двор не е ограден, додава Чинговски. Знаете, ние имаме прекрасно училиште, све знаете што е направено во тоа училиште, се изгради спортската сала, така да со оградувањето на училишниот двор и спортската сала комплетно ќе се заврши инфраструктурно нашето училиште. И после можеме да пристапиме ко хортикултурно редување на самиот двор и многу битно што е, значи, безбедноста на нашите ученици. Чинговски особено ја нагласува фреквентноста на сообраќајот од горната страна на училиштето, а со поставување на ограда и банкини, безбедноста на децата ќе биде на највисоко ниво. Во Полнек се активностите од проектот за конзервација на објекти и фасади во Струга. Наредната година, според најавите на директорката на Заводот на споменици на музеот Охрид, Тања Паскали Бунташевска, ќе се работи на конзервацијата на фасади на куќите од Вангел Коджоман и Владо Малевски, а до крајот на годината сите куќи во Струга кои заслужуваат да бидат заштитени од проектот за валоризација и ревалоризација ќе добијат решенија за заштита. Во Струга со засилено темпо се одвиваат активностите од проектите за конзервација на фасади и валоризација и ревалоризација на куќите кои заслужуваат да бидат заштитени од државата. Во 2001 година беше комплетно реставриран и конзервиран спомен домот на браќата Миладиновци, а година во отпочна и конзервацијата на фасадата на куќата од Роза Несторова. Ова година отпочнавме во теке реализација на конзервација на кров и фасади на куќата на Роза Несторова. Во текот на месец ноември, значи проектите се во завршна фаза, и во текот на месец ноември ќе отпочнеме и со конзервација и санација на куќата на Люба Блажеска и госпоѓата Шасима, и тој проект ќе биде завршен, значи ќе отпочне сега, ќе биде завршен негде до февруари-март месец наредната година. Со конзервацијата на овие две куќи не завршува проектот за конзервација на фасади во Струга. Во моментов се изработуваат проекти за изведување вакви активности врз фасадите на куќите на ликовниот уметник Вангел Коджоман и писателот Владо Малевски. Уште да дополнам дека во текот на наредната година имаме и други два значајни проекти на Струга. Ќе се работи на конзервација на кров и фасади на куќата од Коджоман и куќата на Владо Малевски.
Така да проектите се во тек, си течат. Ова година ги изработуваме проектите, за да можеме следната година да ги реализираме уште овие два објекти во Струга. До крајот на годинава сите објекти во Струга кои заслужуваат да бидат заштитени ќе добијат решенија, најавува директорката на Заводот и музејот Охрид Тања Паскали Бунташиска. Континуирано ги работиме елаборатите за валоризација и револоризација, значи сите оние објекти од Струга кои што нема добијано поединечни решенија, кои што заслужуваат тоа да го добијат, значи во тек се изработката на елаборатите и до крај на годинава скоро сите објекти во Струга ќе добијат поединечни решенија за заштита. Во Општина Вевчани поединечни решенија за заштита има 10 куќи. Конзервацијата на фасадите на овие куќи ќе започне во текот на наредната или во 2018 година. По повод празникот Свети Апостол и Евангелист Лука и Свети Константин Кавасила, задутре во црквата Света Богородица Перивлепта во Охрид ќе се служи Света Архиерејска литургија. Со богослужбата што ќе започне во 8 часот и 45 минути ќе чиноначалство во митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј. На 1 ноември пак во манастирот Свети Климент и Свети Пантелемон на Плаушник, со почеток во 8 часот и 45 минути ќе се служи Света архиерејска литургија по повод празникот преподобен Прохор Пчински и пренесување на моштите на Свети Јован Рилски, на која ќе чиноначалство во митрополитот Тимотеј. На овој ден богослужба ќе има само во манастирот Свети Климент и Свети Пантелемон на Плаушник, Охрид. Во рамки на одбележувањето на Светскиот ден за борба против мозочен удар и спроведување на кампањата «Мозочниот удар е излечлив», Обштинската организација на Црвен Крст Охрид и Сдруженијето «Мозочен удар» организираа јавен настан. Граѓаните имаа можност да добијат корисни совети од стручен тим, составен од невролог, физијатар, интернист, психолог и советник за исхрана, а исто така можеа да извршат и проценка на ризик факторите за мозочен удар преку мерење на соодветни параметри. Целта е да се презентира здравиот начин на живот и да се представат ризик факторите за мозочен удар на сите посетители, бидејќи во голем процент мозочниот удар може да се спречи. Во моментов во Македонија околу 16.000 лица се справуваат со мозочен удар или симптоми, тегоби и последици од истиот. На годишно ниво во Македонија имаме околу 6.000 нови случаи на мозочен удар, додека во Охрид во текот на една година има околу 130 нови пациенти со мозочен удар. Токму поради тоа, на площадот во Охрид, Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид и Сдруженијето «Мозочен удар» организираа јавен настан на кој се вршеше информирање и превентивни прегледи на граѓаните. Како организација на Црвен крст која и во своите програмски активности има голем дел посветува на здравствено-едукативната дејност, и овој настан е во таа насока со цел да се подигне јавната свес, јавното мислење кај населението за заштита на своето здравје и секако тоа и практично да се покаже овде на терен. Мериме крвен притисок, мериме шекер во крвта и правиме ЕКГ, значи таа електрокардиографија за ја проверуваме срцевата активност. Секој пациент кај кого ќе забележиме абнормалности добива индивидуална невролошка консултација или интернистичка, зависно од потребата што ќе најдеме денеска. Потоа соодветно ги советуваме каде да се обратат следно. Исто така делиме информативни материјали. Мозочниот удар за жал е се почест во помладата продуктивна возраст, односно 45% од пациентите се на возраст помеѓу 45 и 59 години. Како главни причинители на мозочниот удар се наведуваат стресот, високиот крвен притисок, неконтролираните срцеви заболувања, неправилната исхрана, недостатокот на физичка активност и слично. Брзото препознавање на мозочниот удар е многу важно за правилниот и навремен третман на мозочниот удар, бидејќи тој е можен само во првите 4,5 часа. Во активноста учествуваа и волонтерите од програмата за грижа на стари лица, а беше поставен и штанд со здрава храна, информативни материјали со помош на волонтерите на Обштинската организација Црвен крст од Охрид. Младите талентирани деца кои имаат потенцијал во областта на музиката се и ќе бидат поддржувани од Лајонс клубот Лихни, дозвели доктор Дијал Аголи. Вложувањето во младите таленти е вложување во иднината. Лајонс клубот неодамна донирал средства за купување на пијано за најталентираното дете, а сега е во процес за купување на виолина, исто така за дете кое одлично свири на овој инструмент.
Како љубители на културата и поддржувачи на хуманоста, Лајонс клубот Лихнидос започнуваат со спонзорирање и поддршка на талентирани и надарени деца од областта на музиката. Во соработка со директорката на основното музичко училиште во Охрид Емилија Маринова, успеваат да идентификуваат неколку ученици потенцијални пијанисти и виолинисти, вели доктор Дијала Голи од Лајонс клубот Лихнидос. Ја бевме во два наврати во Рим. Имаше серија на концерти во Театро Ди Марчело во Рим. Сите средства директорот на фестивалот ни ги врачи на тогашниот председател и потпредседател на клубот. Ние ги донесовме во Охрид, купивме пијано за најталентираното дете. Многу сме среќни. Тоа дете е освојувач на државни награди на надпревари. Неговиот брат исто стана пианист и тој е исто во својата возраст шампион во држава. Значи, ние нашата мисија во однос на талентирани деца, пианисти, ја остварихме. Сите парични средства кои се добиваат ние ги вложуваме во оваа младина, која е иднината на ова општество, велија Голи. Најново Лајонс клубот Лихнидос ке донира виолина за дете кое е одлично свири на овој инструмент. Сега најново е ке донираме виолина за дете кое што е изузетно талентирано, кое што не може да се купи. Виолината веќе е набавена. Ќе треба пристигне од Белград следниве денови и веројатно најскоро ќе биде врачена и на тоа талентирано дете. Вложувањето во младите е вложување во иднината. Подавањето рака на другиот е добро кое не само што не се заборава, туку кој еден ден ќе се возврати, велат од Лајонс клубот Лихнидос. Ноќеска завршува летното и почнува зимското сметање на времето. Во 3 часот по полној, стрелките на часовникот треба да се вратат за 1 час наназад. Порано ќе се стемнува, а денот ќе има 1 час помалку. Во недела завршува летното сметање на времето и стрелките на часовникот се поместуваат 1 час наназад. Летното сметање на времето во 2016 година се завршува на 30 октомври во 3 часот, така што со поместување за 1 час наназад времето во 3 часот се смета како 2. Порано ќе се стемнува, денот ќе има 1 час помалку. Воведувањето на летното сметање на времето бил долг процес. На 21 мај 1916 година. Велика Британија, следејќи го примерот од Германија, за прв пат го воведува летното сметање на времето. Најпрво, договорот бил часовниците да се поместуваат по 20 минути во текот на 4 последователни недели, односно вкупно 80 минути. Причината била исто како и денес, повеќе да се искористи сончевата светлина во текот на приквечерието, а помалку светлина да остане неискористена во текот на утрото, но сето тоа да не биде многу драстично. Во Европа во 1996 година постигнат е договор од зимско кон летно сметање на времето да се преминува во последната недела од месец март точно во 1 часот наутро според универзално време, односно во 2 часот според средноевропско време. Гладиаторите со пресврт го решија пролет. Охрид со шестиот триум сезонава, инаку четврт на гостински терен, репрезентативната пауза ќе ја дочека на врвот од табелата. Ракометарите на Охрид после паузата ќе играат три надпревари поред на домашен терен и тоа против Радовиш, Работнички и Еврофарм Работник. Следуваат и останатите вести од спортот. Серијата без пораз од 6 мечеви во Суперлигата, охридските ракометари ја продолжија и во Скопје на жишкиот терен од пролет. Охриѓани ги освоија бодовите со триумф од 29-25, изборен во вторите 15 минути во вториот дел од надпреварот. Ефикасниот старт на охриѓани од 2-0 ги разбуди домашните ракометари кои се до 20-та минута имаа водство. Неколкуте реализирани напади на Охрид, домакините ги казнија со голови и на одмор замина
минаа со два позитива, 13-11. Со серија од 3-1 за највисоки 16-12 го отворија вториот дел домакините. На оваа серија гладиаторите возвратија со 4-1 за 17-16 на семафорот. Гол за гол се играше до 46-та минута, а Охрид резултатот по подолго време го изедначи во 46-та минута. Резултатското враќање во мечот им даде крилја на охридските ракометари, кои со 4-0 серија стигнаа водство од 25-21. До крајот на мечот избраниците на Горан Андоновски ја задржаа предноста и запишаа нови 3 бодови. Во стрелците се истакнаа Блажевски со 10 голови, по 4 реализираа Младеновски и Јанев, а по 3 Андоновски, Кобетич и Кежич. Трајковски имаше вкупно 6 одбрани, но неколку клучни во вториот дел. После двенеделната пауза, ракометарите на Охрид играа 3 надпревари по ред на домашен терен, и тоа против Радовиш, Работнички и Еврофарм Работник. Времето денеска во Македонија претежно сончево со мала до умерена локална облачност, особено во западните делови. Ке дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Утринската температура се движеше од минус 5 до 5, а дневната ке достигне до 13, односно до 20 степени. Во дневникот на регионалната ОДВА телевизија минути за временската прогноза. Почитувани, на регионалната ОДВА телевизија го следевте првото издание на дневникот. Останете со ОДВА телевизија, имајте пријатно попладне.